Две лица, татко и син, го загубија животот во пожар, кој синоќа од се уште неразјаснети причини избувнал во нивниот дом на улицата Цане Илиоски, број 87 во Прилеп. Според некои од соседите, најпрви се слушнала послаба експлозија, заради што се сомневаат дека може би станувало збор за експлодирање на плинска боца. Онде седе бодур, видов чади, реков гори нешто, и после кажа дека куќата се запалила и тоа. Тројта бе, двајцата браќа не бе женети, со татко му живее, мајка му беше умрена. Ниш, пукна и струјава до ливоноти. Струјава дома, ни беше запалена и изгасна. Е, шо беше, како беше ниш. Одитната помош ја потврдија информацијата дека на местото на пожарот пронашле тела на двајца починати мажи. На самото место едното тело беше комплетно пожарено, а другото делумно, али правично количината на чадот што ја видовме таму, си имаа задушено сигурно двете тела. Биле подвижни, али дека останале да огаснат пожарот на треокуќата. Од територијалната противпожарна единица пак велат дека нивната екипа од 9 пожарникари и 3 возила пристигнала за 20 минути по пријавата, нешто после 22 часот. Но за двајцата од тројцата станари кои живееле во куќата, за жал, веќе било предоцна. Од лице место, опожарено е делот спрат од куќа, дневна и кујна. Затекнато е едно изгорено лице, а другото лице загушено од чадот, извадено од страна на пожарникарите и предадено на брза помош каде е констатирана смрт. Возраста на двете лица е околу 60 и 80 години. Се нема меѓусебно излез пасувано. Едниот е дневна, другиот салон. Соседите велат дека станувало збор за исклучително мирни луѓе. Телата на починатите се предадени на обдукција, а истрагата која е во тек треба да ги утврди причините за пожарот кој предизвика семејна трагедија.